Прашање до Александар, уште колку ти останува од студиите од медицина? Останува, значи, уште многу малку, уште неколку месеци од стажот, значи, од шеста година. После тоа следи дипломирањето, нели, приправнички стаж и после како општ лекар можам да помогнам колку што можам повеќе и да се насочам кон специјалностите за моите деца, за мене лично, за здружението и така натаму. Александар, определбата да се биде лекар во иднина, да се биде, нели, борец во сето ова што значи медицина и борба со болестите, беше како производ Да, точно, значи, уште како дете, некаде на 14, 15 години, кога завршив основно училиште, сватив дека ако можам да го искористам својот потенцијал и ако бидам добар доктор во иднина, мојата желба да им помогнам на тие деца што се исти како мене, не надворешно, туку внатрешно во своите гени, ако можам нив да им помогнам, мислам дека ќе ја завршам најголемата работа од животот свој. Така. Мислам дека завршуваш голема работа со определбата да бидеш лекар и да им помогнеш на сите болни деца и возрасни. Снежана, и натаму посакувам да бидете енергична како досега, да ги барате правата на децата болни од цистична фиброза, а утринската програма е тука, ви отвара врата секогаш кога ви е потребно да ги информираме гледачите и да помогнеме во некоја ваша кампања. Многу ви благодарам за поддршката што ни ја дававте од сега и се надевам дека ќе ја продолжиме соработката. Така. За сите болни и здрави, еве еден подарок. Музиката е таа која што го разнежнува срцето, ја растреперува душата и помага побргу да се оздрави. Ако ништо друго, барем подобро расположение. Да слушнеме една музичка номера, а потоа флешбек.